Нема нови одрони и свлечишта, ниту застој во сообраќајот на патниот правец Кочани — Македонска Каменица. Ова за ТВ Стар го потврдија од раководството на Македонија Пат. Оттаму информираат дека денес се работело на расчистување на одроните на патот, кои проблеми предизвикуваат година и пол наназад. Интензивно се работи на одронот кој се наоѓа под браната Калиманци, но информациите дека ова предизвикува застој надлежните најостро ги демантираат. За секој случај, за било какви ситуации на патните правци на истокот, Македонија Пат е на готовс. Екипите на Македонија Пат редовно вршат обиколка и се чистат. Посебно сакам да нагласам, и покрај тоа што немаме снег, нашите екипи вршат опесечување на тие места, осојните места и мостовите. Од причина што доаѓа до кондензација на влагата, се ствара мраз, лед, и кој мора ние да интервенираме. И секое утро, од 4 сатот остануваат луѓето и навечер се врши обиколка и посечување со абразивен материјал нормално, за да биде безбедно. Исто така, екипи и машини изминатиов период, особено за време на викендите, постојано се на Пониква и на Плачковица, со цел да се овозможи непречено и безбедно одвивање на сообраќајот.